Почитувани, патологијата во Социјалдемократскиот сојуз и е веќе позната на јавноста. Лагите и манипулациите и ветувањата на ветер и магла ги срозија граѓаните и ја носат државата кон една огромна бездна. Ветерот и маглата се обидоа да ја продадат и на Македонија, но не успеа. А сега Шилегов се обидува да ја продаде на скопјани. Шилегов, во недостаток на идеи и капацитет, ги копира проектите на ВМРО-ДПМНЕ и ветува работи кои се веќе реализирани. Шилегов ветува подземни контејнери на граѓаните, проект кој е веќе реализиран на повеќе локации од градоначалникот од редовите на ВМРО-ДПМНЕ Коце Трајановски. Шилегов, да излезеше помеѓу граѓаните, ќе знаеше дека проектот Мој паркинг и Зелен регистар е исто така реализиран од Коце Трајановски. Шилегов од програмата на Коце Трајановски го украде и проектот Скопје Велоград, кој е веќе реализиран со голем број на велосипеди кои можат граѓаните да ги изнајмат, а започната е и нова јавна набавка за набавка на нови велосипеди. Шилегов вети и враќање во функција на езерото Треска. Шилегов вети и излажа уште еднаш. Езерото Треска е под ингеренција на општината Сарај и градоначалникот на Скопје таму нема никакви ингеренции. Шилегов се е магла. Шилегов нема ниту еден единствен издржан проект за Скопје. Затоа Шилегов ќе биде казнет од граѓаните на 15 октомври. Ви благодарам.